Детската фудбалска лига во Кочанскиот регион засега ги оправдува очекувањата и на федерацијата и на стручните штабови на екипите кои се натпреваруваат во истата. Ова го покажи последниот натпревар кој се одигра во Делчево помеѓу младите категории на Брегалница и Рударот Пробиштип. Натпревар на кој преовладуваше одлична пријателска фудбалска атмосфера со желба за надигрување и остварување на зацртаната тактика на теренот. Во оваа детска лига се натпреваруваме екипите од истокот, до сега се у најдобар ред. И останува течињата да се дружат, резултатите ги оставаме на втор план, но сепак пак и резултатите гледаме да победиме. Самите може да видите дека имаме над 150 дечиња денеска што ќе учествува на тој надпревар. Имаме околу 60 дечиња што се надпреварува и што сите тие дечиња дава сам задоволство има и дава сам допринос за да може да функционира фудбалски клуб Брегалница. Благодарност за сите, благодарност и за Канал Плюс и баш ќе ми биде кеф што секој пат са со нас и што ќе ги поддржува сите дечиња. Во досегашниот дел од сезоната за тимот на Брегалница најмногу покажаа фудбалерите од генерацијата 2004-та, тим кој што успеа да собере 11 поени од 6 одиграни натпревари. Досега нашите млади категории, нашите помлади дечиња, значи имаат одличен скор, имаат 3 победи, 2 нерешени, 1 пораз. Во 2003-2004 генерација исто така се натпреваруваат и помлади дечиња, 2004-2005-2006 и уште помлади дечиња. Тоа се надправаруваме во источниот регион, детската лига. Јас сам Антонио, тренирам во Брегалница 3 години. Денес ки играме со Рудар Провиштип и тешка утакмица и победиме 2-0 и се наоѓаме на првото место. До крајот на есенскиот дел во детската лига за Кочанскиот регион остануваат уште 2 кола, а потоа следува и заслужената пауза. Надправарувањето во оваа лига ќе продолжи во месец март 2016 година.